Уште колку животи треба да згаснат за одговорност? Уште колку трагедии треба да се случат за Панче Тошковски да поднесе оставка? Јавноста е во тага, во шок, но и бес. Во последната трагедија во Карпош, згаснаа животи на мајка и малолетна ќерка. МВР на Панче Тошковски не ги заштити. 12 пријави имало за 2 години за семејно, физичко и психичко насилство врз младата Ивана. Колку жени пријавуваат семејно насилство, а нема соодветна и навремена реакција? Утре, на Денот на жената, е денот да се дигне гласот на жените. Форумот на жени на СДСМ организира протестен марш во Богданци со почеток во 12 часот. Ги повикуваме сите да се приклучат. Од Скопје до Богданци, цела Македонија, сите во еден глас. За сите обесправени, за сите понижени жени, за сите жртви, за сите изневерени од системот, од државата, од власта. Да се крене гласот и да се каже: „Доста е.“ Да испратиме порака. Нема да молчиме. Има да не има. Рацете ви се крвави. Оставка.